Ете така, драги мои, ја погледнавме кратката најава, а сега продолжуваме со нашите содржини. Има многу работи кои треба да се сменат во однос на фестивалите во Македонија, вели извонредниот Влатко Миладиновски. Тој како најголем проблем за моменталната ситуација го издвојува недоволниот медиумски простор за фестивалите. Sevdo, sevdo, со мерак те заљубив. Sevdo, sevdo, со мерак ме заљуби. Ајде бегај по мене, друго чаре немаме, нема, sevdo, што да чекаме. Ајде бегај по мене, друго. Влатко Миладиновски отворено зборува за фестивалите кои се одржуваат во нашата земја. Тој како основен проблем за моменталната ситуација со фестивалите го посочува недоволниот медиумски простор. Па, дека идеално нема, не идеално, да бидеме малку искрени. Има многу работи што јас, според мое мислење, би ги сменил, би ги направил поинаку. Што, на пример, би сменил? Дали нешто во организација? Па, мислам, прво мислам дека ги имаме многу во однос на медиумскиот простор. Значи, жално што, еве, конкретно овој фестивал не се емитува во живо. Значи, што треба повеќе од тоа да кажам? Генерално, јас би ставил акцент на медиумскиот простор на истите фестивали. Кога би имало медиумски простор, тогаш би можел да зборувам и малку поинаква селекција на песни, на пејачи, на пејачки, да има млади лица да излегуваат, сценографија и такви некои технички работи. Меѓутоа, основниот проблем е медиумскиот простор. Според Миладиновски, ако добрите фестивалски песни не се пласираат по медиумите, нема да допрат до народот. Откако фестивалите ќе добијат поголема медиумска поддршка, потоа ќе може да се надополнат и техничките пропусти. Во однос на поддршката и промоцијата генерално на македонската песна, Влатко вели дека ситуацијата лека полека се подобрува. Се жалевме доста време дека е лошо, навистина беше лошо, недостапено, меѓутоа сега морам да се пофалам дека вие и неколку други како вас, кој повеќе, кој помалце, има некое придвижување и мислам дека ќе оди на позитивно работата, дека тоа движење ќе мрднеме од мртва точка, па после, кога ќе сме посилни, може да размислуваме и да се случуваат поинакви работи. А дека беше лошо, беше навистина лошо. Нема никој да дојде и да ни даде пат и да не подобри. Значи, мора сами да се трудиме да испливаме на површина со нови песни, снимање спотови, настапи, но сепак мислам дека сме на добар пат, додаде Миладиновски. Нема, sevdo, што да чекаме. Ајде бегај по мене, друго чаре немаме. Нема, sevdo, што да чекаме.